Стабилна е состојбата на 20 пациенти со конго-кримска хеморагична треска хоспитализирани во клиниката за инфективни болести. Вработенат од клиниката е во добра здравствена состојба и се очекува наредната недела да биде пуштен од болница. Таа се зарази од прво потврдената пациентка од Штип која почина. Трето инфицираниот 42-годишниот велешанец кој не беше поврзан со двата предходни случаи е во стабилна состојба. Пациентката практично истекуваат оние 14 дена од болеста кои беа критични, каде што чекувавме дека може нешто лошо да се случи. Заврши третманот денеска со последната доза на рибавирин. Додека кај пациентот од Велес не бездававме антивирусни средства, затоа што неговата здравствена состојба не го изискуваше тоа. Од инфективната клиника вела дека најдобра заштита е кога граѓаните заминуваат во природа да носат долга и светла облека. Доколку ги касне крлеж заразен со овој вирус, при првите симптоми на треска температура да се јават веднаш на доктор. Независно од тоа дали крлежот ќе го извадат сами или во некоја здравствена институција, ако се укасани од инфициран крлеж, инфекцијата ќе се случи. Вадењето на крлежот апсолутно не, кој ќе го извади крлежот на вистина нема никаква улога во ширењето на инфекцијата. Зголеме на обрт на пациенти врзани со укасување на крлеж немаме. Може би ради тоа што населението е попредосторожно и повеќе внимава по нашите дадени предупредувања. За сега нема нови потврдени случаи со оваа состојба. Контактите од случајот во Веле се следат и во наредните денови, а од ветеринарниот факултет и институт на терен истражуваат дали во регионите каде имало контакт со заразен крлеж има опасност од заразена конго-кримска хеморагична треска.